Во рамките на своите надлежности и во согласност со законските прописи, Фондот за здравствено осигурување на Македонија има отворена и конструктивна соработка со сите субјекти во здравствениот систем. Особено место во тоа има Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија, со кој има одлична соработка. Фондот за здравствено осигурување на Македонија и Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија на заемно задоволство заеднички утврдија дека поради големиот интерес од страна на пензионерите за едукативни работилници, во 2016 година ќе се реализира нов трет циклус на теми кои се од особен интерес на пензионерите. Во тој контекст договорено е проектот Фондот поблиску до пензионерите да продолжи и во текот на 2016 година. Во 30 градови во Македонија, каде што Фондот за здравствено осигурување има подрачни служби, а Сојузот на здруженијата на пензионерите има свои здруженија, планирано е да се одржат работилници. Во Кочани, ваквото предавање ќе се одржи на 3 март на тема специјализирана медицинска рехабилитација и рефундација, и тоа во просториите на Здружението на пензионерите. Во овој проект, трет партнер со кој што соработува Фондот за здравствено осигурување и Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија е Црвениот крст на Македонија. До сега во 2014 година одржани се 15 работилници, а во 2015 година 32 работилници на територијата од целава наша држава. На овие работилници тим од правници и лекари од Фондот за здравствено осигурување пред пензионерите имаа свои презентации на договорените теми со одделно одвоено време за прашања од пензионерите. Новиот циклус работилници ќе има особен осврт за специјализираната медицинска рехабилитација и рефундациите на средствата, кои се едукативни за определени здравствени проекти и услуги што ги финансира фондот, но и други теми што се од интерес за оваа категорија осигуреници. Овие едукативни работилници имаат за цел да го зголемат нивото на информираност на пензионерите за нивните права од здравственото осигурување, како и за други прашања што се од интерес на оваа многобројна популација.